Добро утро, Ване, до тебе, до екипата која што ни ја реализира денешната емисија и секако до нашите гледачи. Ја спомена и ти најавата. Ние прашуваме дополнително дали има простор за паника на епидемија, мали се паници на почетокот на второто полугодие од учебната година. Соговорничката е најави. Велам добро утро за доктор Сања Цилевска-Младиновска од поликлиниката Букурешт. Добро утро, доктор. Добро утро. Поздрав до вашите гледачи. Почнуваме со статистика. Последните податоци од 2021 година говорат дека од со МРП вакцина е околу 70%, што според вашите колеги не е ниту доволен процент, ниту опфат на вакцинирани деца. Која е причината за одложувањето на вакцинацијата? Ковидот или други околности? Уште и пред ковид пандемијата, со достапноста на интернетот и агресивноста на антивакциналните движења и кампањи, е намален опфатот години уназад, на посебно за вакцината за морбили, рубеола и паротит. Причина за тоа е поврзаноста со невроразвојните нарушувања, како што е аутизмот и останатите нарушувања од истиот спектар. Сето тоа се должи пред се на достапноста на интернет и социјалните мрежи. 2019 година подсетуваме дека имавме епидемија од мали си паници, која што го крена алармот за повторно активирање на кампањите кои што ќе ги поттикнуваат родителите да ги вакцинираат своите деца, за превенција од болести за кои што сметаме дека се искоренети години наназад. Има ли простор за паника на почетокот на второто полугодие од учебната година, ако веќе од Србија и Црна Гора ни пристигнуваат информации за епидемија? Секогаш има простор за паника кога опфатот на имунизација ќе пада под 95%. Исто како и тогаш во 2019, предходно во 2018, исто имавме регионална епидемија во Косово и во Албанија и набрзо дојде и кај нас. Така да верувам дека опасноста е голема и токму и затоа следат сите овие апели во медиумите за своите родители, за родителите да ги носат своите деца на време да си ја примат вакцинацијата за морбили, рубеола и паротит. Како во моментов е екипиран пунктот во поликлиниката Букурешт? Во моментот поликлиника Букурешт располага со двајца лекари, специјалист по педиатрија и специјализант на педиатрија и 4 медицински сестри. Доволни се? Да, сосема се доволни. Значи, нашите пациенти не чекаат воопшто, може да почекаат од 5 до 10 минути е просечното време на чекање и се сосема доволно да ги задоволиме потребите за нашата општина. Докторка, кои се најчистите прашања кои што ви ги поставуваат родителите кои што доаѓаат на вакцинација со своите деца? Што најмногу ги интересира е поврзано со МРП вакцината? Убедливо најмногу ги загрижува околу развојот на детето, односно дали детето треба прво да прозбори, да прооди за да ја прими МРП вакцината. Еве и сега и неколку пати сме кажале, јас и другите медицински лица во земјава, дека тоа е мит, значи детето нема потреба ниту да е прозборено, ниту да е проодено за да ја прими вакцината против заушки, морбили и рубеола. Значи, се што треба е детето да има возраст од 12 месеци. Сепак треба да подсетам дека во 2019 во условите на кога беше епидемијата на морбили, според законската регулатива во нашата држава, ги вакциниравме децата со навршена 6 месечна возраст. Нели, тие не беа ниту проодени, ниту прозборени, меѓутоа се вакцинираа и ниедно немаше никакви последици. Има ли доволно вакцини за потребите на нашите граѓани? Да, значи се прават требувања во однос на потребите квартално, така да никогаш не сме се соочиле со некаков дефицит на вакцини. Вакцини се доволно, се што треба е родителите да се информираат од соодветни места и да се доаѓаат на време. Не ја занемаруваме ниту ковид пандемијата, иако мислевме дека одамна ќе стивне, но податоците го говорат сосема спротивното и за жал се уште имаме и дечиња кои што низок процент и ниска бројка, но се заразуваат од ковид. Податоците велат дека децата кои што се заразени со ковид или прележале ковид не смеат известно време да се вакцинираат со други вакцини. Мит или вистина? Мит. Мит, значи како и после секоја инфективна вирусна инфекција, веднаш чим детето оздрави, треба да се донесе, значи оздрави вклучува да исчезнат акутните симптоми, покачена телесна температура, изразена продуктивна кашлица, да нема сериозна инфекција од типот пневмонија, бронхит. И веднаш по поминување на тие симптоми, детето може да дојде да се вакцинира. И сега и децата некогаш, после прележани вирусни инфекции, како што се грип и ковид, знае подолго време да се задржат на леукопенија, тоа е низок број на леукоцити. И тука сме
малце повнимателни, не затоа што нешто ќе му се наштети на детето со вакцината, туку затоа што вакцината може да не го обезбеди оптималниот имунолошки одговор. Па тука знаеме да почекаме недела две. Обично за интервал од две недели се коскената срцевина си го прави своето и се регенерира и тотално, мислам, е сосема безбедно и од имунолошки аспект да се обезбеди оптимална искористеност на вакцината. И ако почнавме со податокот дека 2021 вели дека околу 70% е опфатот на вакцинирани деца со МРП, а 95% се потребни за да имаме колективен имунитет, вашите колеги велат и 90% се доволни, има ли можност да ги постигнеме и ќе го предвид искуството со вакцинација во поликлиниката Букурешт. Така, кај нас според последните податоци, процентот на вакцинирани деца над 13 месечна возраст е 86%. Сме задоволни, но не сме потполно задоволни. Ние во текот на летниот период праќавме картички до родителите да ги донесат што доцнат со вакцинација, да ги донесат своите деца за вакцина. Сега почнавме со телефонски јавувања. Се трудиме да ги подсетуваме на време, да ги подсетуваме да се информираат од релевантни извори и да не заборават дека сепак вакцинацијата е една од најголемите цивилизациски придобивки и мораме да ја почитуваме пред се пошто живееме во едно општествено уредување. И на крајот на разговорот, зошто не за одложување на вакцините од редовниот вакцинален картон? Затоа што секоја вакцина си има точно време кога се прима. Битно е растојанието помеѓу самите дози да се испочитува, затоа што така се обезбедува најоптимален имунолошки одговор од самата вакцина. Благодарам, докторка, за... Благодарам и на вас, поздрав до сите. Подсетуваме уште еднаш во 2019 година во Македонија беше прогласена епидемија на морбили, во која што најмладата жртва која почина од компликација од заразата беше 6 месечно бебе и од тогаш до сега антивакциналните кампањи за одолговлекување на вакцинацијата, според сите податоци и анализи, се причина за најголема причина за намалување на опфатот на вакцинирани деца. Велиме дека сакаме да имаме здрави деца, да имаме здрави генерации, причина повеќе ние родителите да бидеме многу поактивни на оваа тема за да го чуваме здравјето на оние кои што најмногу ги сакаме. Студија